Благодарам, колега Костовски. Драго ми е што сум ви инспирација. Меѓутоа, мора да ви контрареплицирам на некои тези кои што ги изнесовте, а кои што вака немаат допир со реалноста. Прво, велите дека временската клаузула од една година била затоа што сме во пандемија. Е па, уште сега спремајте го решението за следна година, затоа што колку вакцини имате набавено, тоа е нула, ќе ви ја треба истото решение за следнава година, пошто очигледно дека и оваа година ќе бидеме во криза. И сега несериозно е вака, нема да ви поверува јавноста, да кажете дека за општина Куманово виновна била владата на ВМРО-ДПМНЕ, затоа што имала долгови, а за овие општини што ги раководело ВМРО-ДПМНЕ, виновно било повторно ВМРО-ДПМНЕ, затоа што градоначалниците тогаш генерирале долгови. Мислам, сериозно верувате дека ова нека теза ќе ви помине вака во јавноста? Сериозно верувате дека претходниот градоначалник ефикасно ја водел општинава, вклучително и овој градоначалник? И ја имам доблест да пофалам кога е нешто добро и да критикувам кога е нешто лошо, ама не слушнав вие да пофалите или да критикувате нешто од работата на градоначалникот актуелен на Куманово. Реплика, пратеничката Лидија Тасевска, повелете.